Во розова боја со символ на надеж и поддршка, денеска во Градскиот парк во Скопје се одржа Розов пикник појадок, настан во организација на Хема Онко и Медикус Хелп, посветен на жените кои храбро се борат со ракот на дојка. Под мотото „Силни сме кога сме заедно“, настапот им оддаде признание на сите кои ја водат оваа борба, но и испрати порака дека превенцијата и раното откривање спасуваат животи. Доброто е што оваа година имавме некакви исчекори напред, кои што се исто така за поздрав, посебно за пациентките со рак на дојка, кои што оваа година успеа да најпосле ја добијат хормонската терапија достапна во нивните аптеки, блиску до домовите. Успеавме да вклучиме во лекувањето и уште една група на пациенти, а тоа се пациентите со трипл негатив канцер, кои што имаат генетски зависен карцином. Овие пациентки кои што не се повеќе од 50-тина, исто така оваа година за прв пат добија терапија која што може да ја подигаат на клиниката за онкологија. Настанот кој втора година поред ги собра жените од цела Македонија е потсетник дека борбата со болеста не завршува со терапијата. Потребна е и рехабилитација, поддршка и грижа по лекувањето. Марјановиќ потенцира дека во Македонија сѐ уште нема функционална скрининг програма, ниту мултидисциплинарни тимови кои би го следеле процесот од дијагноза до лекување. Недостасува и системска поддршка по терапијата, а пациентките често се оставени сами да го минат најтешкиот дел од битката со болеста. Овој настан го правиме веќе втора година по ред. Хема Онко ќе остане доследна на својот пат да ги води пациентите навистина во лавиринтите на здравствениот систем. Сите се плашат од прегледи, тоа мора да го смениме, мора да има една превенција, да има една скрининг програма која ќе функционира и тоа сакаме сѐ преку еден ваков настан всушност да ги обединиме сите оние кои што се инволвирани, за жал, во оваа тема. Овој настан ние го правиме четврта година по ред под името Розов пикник. Сега се споивме партнерски со Хема Онко, затоа што силни сме кога сме заедно. Медикус Хелп 33 години обезбедува помагала по мастектомија. Ги поддржува жените на патот по мастектомијата, а од неодамна отворивме и центар за третман на лимфедема. Брошурата што ја подготвува Хема Онко треба да стане првиот водич за секој новодијагностициран пациент со рак, со јасни насоки од моментот на дијагнозата до текот на терапијата. Таа ќе содржи практични совети и информации за правата на пациентите и вежби што помагаат во закрепнувањето.